Почна да се гради логистички центар каде привремено ќе се складираат производи од Унгарија пред да се дистрибуираат до крајните потрошувачи. Од тука ќе се снабдуваат и останатите земји од регионот. Домашниот инвеститор Еко Клуб, кој го гради центарот, ќе вложи 1,5 милион евра и ќе отвори 80 нови работни места. Објектот ќе се протега на површина од 13.000 метри квадратни и плюс 8.000 квадратни метри деловни простори. Новата инвестиција, која е во зоната во Илинден, дополнително ќе ја зајакне економската соработка меѓу двете земји. Големата површина на логистичкиот центар, кој што ќе биде околу 13.000 квадрати и 8.700 квадрати изграден деловен простор, ќе возможи привремено складирање на унгарските производи кои ќе транзитираат из Македонија кон околните земји. Тој ќе биде место за нивна промоција и презентација. Со новите инвестиции да се отвораат, да се креираат и нови слободни работни места, со тоа намалување на невработеноста во општина Илинден и понатаму континуирано ќе биде во опаѓање и оној процент кој што 2008 година беше 38, сега е нешто помалку. Во 2014 година постигнавме најголем обем на размена до тогаш. Ова размена во 2015 година ја зголемивме за уште 36%, а годинава за нови 7%. Ова е единствен ваков центар на унгарски производи во регионот. Со работа треба да почне во втората половина следната година.